Модерна интелектуална дебата помеѓу двајца кандидати кои имаат големи улоги во политичкиот, но и обществениот живот во нашата држава. На овој начин Имер Салмани, поранешен кандидат за шеф на државата и аналитичар, ја оцени првата дебата меѓу председателските кандидати Османи и Таравари. Вели дека очекува до крајот на кампањата овие двајца кандидати да дебатираат во ист стил, а се надева дека и останатите кандидати ќе го сторат истото. Сепак вели има многу кандидати, па се е можно. Посакувам да сите идни дебати бидат на тоа интелектуално ниво, на ниво на сочување со програмите и аргументите, на ниво каде што повеќе ќе се фокусират кандидатите во нивната визија и нивното гледање како би ги смениле на подобро работите. Посакувам да и останатите против кандидати, значи вклучувајќи го актуелниот претседател господин Стево Пендаровски, Гордана и останатите сите кандидати на исто интелектуално ниво да се натпреваруваат, затоа што на вистина синоќа видовме една телевизиска дебата каде што немаше тенденција на понижување на... Салмани вели дека е многу битно кој ќе биде председател на државата, иако според уставот неговите ингеренции се ограничени, односно строго определени. Човекот, индивидуата, е тој кој што таа функција може да направи продуктивна или да направи толку инфериорна, толку импотентна, толку невидлива. И затоа потенцирам дека многу е битно што човек и каков профил на човек ние ќе избереме за месец дена председател на државата. Затоа битно е, ја се зборуваме за двајцата кандидати, меѓутоа генерално битно е личноста кој што ќе води државата. Затоа што ние во минатото, од првиот председател Киро Глигоров, па до актуелниот председател господин Стево Пендаровски, сме виделе и председатели кои што поминувале и по година дена без јавноста да ги види воопшто. На крајот на емисијата зборувавме и за моделот со кој се бира председателот на државата. Салмани вели дека врв на демократијата е граѓаните да бираат и одлучуваат. Меѓутоа додава дека ништо помалку недемократски не е ниту изборот на председател да се врши во собранието. На овој начин според него ќе се даде можност да биде избран за председател етнички албанец.